Македонија и Албанија соработката во областа на одбраната ја продолжуваат на билатерално ниво, но и во рамките на А5 групата. Министрите Бесими и Имами оценија дека таа се гради врз пријателски односи. Можностите се отвораат и преку проектите на концептот Паметна одбрана. Македонија го заслужува членството во Алијансата, истакна албанскиот министер за одбрана, кој се надева на брзо затворање на, како што рече, така наречениот технички и политички проблем меѓу Македонија и Грција. Само шпет и Македонија. Колку побрзо биде Македонија, меѓутоа не само Македонија, туку и земјите во регионот, колку побрзо бидат интегрирани во НАТО и во Европската Унија, тоа ќе биде само гаранција за мирот, безбедноста и за развојот во нашите региони. Интегрирањето на Република Македонија во НАТО е во најдобар интерес и на Република Албанија. За Македонија и за Албанија од исклучителна важност и натамошното учество во мировните мисии. Наскоро земјите од А5 групата ќе испратат припадници на воената полиција во школата за обука на афганистанските безбедносни сили. Се размислува и за формирање заедничка единица за итни интервенции на регионално ниво. Се заложивме заеднички во наредниот период да го промовираме и работиме на конкретни проекти е концептот за паметна одбрана, односно Smart Defense, за заеднички проекти за модернизација на одбраната и армиите, така и во поглед на заедничко цивилна одбрана како проекти што може да дадат придонес во однос на паметна одбрана и порационално користење на ресурсите во областа на одбраната. Албанија ги нуди услугите за образование на наши офицери, а Македонија армискиот полигон Криволак, воено-медицинскиот и Центарот за комуникации.